Ликовни дела изработени во различни техники, на вкупно 56 уметници од Македонија, Косово и Албанија. Го красат фоајето на Центарот за култура во Тетово. Сликите може да се погледнат во рамки на изложбата Пролетен салон 2023 во организација на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, која што вчера вечер беше свечено отворена во присуство на уметниците, градоначалникот на општина Тетово и многубројни други посетители. Секое од изложените дела изработено со многу љубов и посветеност. Имаше за цел да го задржи вниманието на наблюдувачот, а некое од нив и да пренесе одредена порака до публиката. Се разбира дека секој уметничко дело е приказна за себе, но тука може да видите, значи имаме изложено слики, акрил на платно, масло на платно, имаме фотографија, имаме комбинирани техники. Исто така, значи имаме и скулптура. На синоќешното отворање на колективната изложба Пролетен салон 2023 Сдруженијето на ликовни уметници на Тетово, заедно со Центарот за култура, постхумно додели плакета благодарница на семејството на академскиот сликар Александар Настески, кој почина во јануари годинава. На изложбата беше представено и едно негово дело создадено непосредно пред неговата смрт. На оваа изложба се застапени дела од сите уметници кои се всушност членови на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, меѓу кои и мојот покоен татко Александар Настески, представен со негово дело, кое што беше навистина создадено непосредно пред неговата ненадејна смрт. Секако, како и самата што сум член, активен уште од самото основање на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, имам и свое дело како дел од оваа ревијална изложба. Тематски се работи за слика, иако сум јас графичар, меѓутоа сликата носи еден интересен наслов, се вика Ден и ноќ. Така што се радевам дека овие многу бројни посетители ќе имаат прилика да ја видат, а делото татко ми носи наслов Македонија, ера на кладенките. Синоќешниот настан беше заокружен со коктел за присутните и со концерт на младинскиот оркестар на Центарот за култура Трајко Прокопиев од Куманово.